što i nema strah ni tu sa smrta. Isuse Hriste, ti blagodaram što je u ovaj den me stana od moja ta grešna postela. Da li sam ja pravednik ili sam grešan, dobro prašanje. Ako sam pravednik, što varam na zemljata? Da, su Isuse Hrista sme opravdani po njegovata blagodat, po njegovata milost sme spaseni. Spaseni sme za da možeme da će korime vo njegovata pravda. A pravednost je odmeruva tokmu toj на денот на второто пришествие, или кога ние, ќе треба да застанеме пред Бога. Татко мој, зборувај денеска низ мене, нека твојот дух ги допре сите оние кои имаат потреба од твојата љубов. Твојот мир нека се всели во секое срце и душа, кои ќе кажат, Исусе, те сакам, слава ти Господе Исусе Христе. Слава ти Христосе, ти си цар Исусе. Ти благодарам што во овој ден, во Мавровскава црква, ги даваш овие зливи слова, живи слова. За секој од нас да избере љубовта, вистината, патот, да го избере Исуса Христа, да зачекори во Исусовата љубов. Слава ти, Господе Исусе Христе, те сакам, Христосе, ти благодарам, Исусе, ти си цар, Исусе, слава ти, Исусе, слава ти, Господе Исусе Христе. Значи, одиме, татко мој, кој си на небесата, да се свети името Твое, да се свети Твоето име во моето срце, да се свети името Твое, да дојде царството Твое, Божиото царство во секого од нас. Да биде волјата Твоја, не моја, во овие слова. Ти да зборуваш низ мене, те сакам Исусе. Ете, интересен стих. Овој го зборувавме во Тит, практично. Во Тит, посланието на апостол Павле до Тит. Да не заборавиме дека апостол Павле, кој е апостол на Исус Христос, не беше со Исуса, не го виде Исуса физички, туку го виде духовно. Значи на патот за Дамаск падна од конјот. И сепак, тој кој е најмалиот од апостолите, напиша преку него слезе, како избран сад, голем дел од Евангелието. Поголем процент, 70% може би, од Новиот Завет. Види, во свое време го јави Словото свое, преку пораката што му е довери на апостол Павле. Значи, Словото се јавува во дух, Павле, слуга Божи, служење. Значи, тука си да го довршиш незавршеното. Да се усовршиш во љубовта. Што треба да биде еден христијанин? Гостољубив, добролјубив, трезвен, справедлив, свет, воздржлив, кој се придружува до вистинското Слово. Значи имаме и слово кое е доктринарно, кое го има квасот фарисејски. Онака како што е научен, та да биде силен да поучува во здравото учење. Здраво учење. Пазете го тој стих. Значи имаме и недобро учење. И затоа е христијанството поделено на три големи деноминации со оглед на тоа дека непросветлени ученици го проповедаат и да ги побива оние кои се противат. Апостол Павле, кој е поставен да го брани Евангелието, зашто мнозина се непокорни, непокорни, секоја мисла да е покорна на Исус, празнословци, цитатори само, и измамници, измамници, особено меѓу обрезаните, значи за верниците зборува, ним треба да им се затвори устата, тие растураат цели домови. Значи, одговорност на големите заедници, ако не се во Исусовиот дух, ако подчуваат доктрини, одговорноста е. Не барајте мнозина да бидете учители.
Поради тоа причина укори ги строго за да бидат здрави во верата, да не слушаат јудејски македонски бајки и заповеди од луѓе кои се одвраќаат од вистината. И сега повторно ќе дојдеме до тоа. За чистите се е чисто. Ако си ти во Исус. За осквернатите и неверните нема ништо чисто. Нимним се осквернати и умот. Умот му е осквернат. Затоа не го разбира ова слово, бидејќи со свој ум. Телесниот човек не го разбира духовното. Тие зборуваат дека го познаваат Бога. Пазите го тој стих. А со делата свој го одречуваат, бидејќи се одвратни, непокорни и неспособни за никакво добро дело. И имаме тој стих на Мојсеевиот стол седна фарисеи и садукеи. Тие зборуваат, а не извршуваат. Знаете, и затоа некои деноминации мислат, не треба ништо по благодат, сме спасени. И не треба ништо да правиш. Така има тој стих и овде. Вика, тој не спаси не според извршените дела, 3-5 тит, од нас праведни дела, да, точно е. Туку по својата милост, по благодат, преку бањата, во преродувањето сме спасени. Преку што сме спасени? Преку капење во новородение. Но ако ти не си го примил духот и не си новороден, кој ќе го повика Исуса ќе биде спасен? И како ќе го повикаш, само на уста или на срце? На срце значи да му го предадеш срцето и власта во твојот живот, кој се даде сами од себе за нас. Ти треба да се дадеш сами од себе. Знаете, значи, зборувај го она што се согласува со здравото учење, да се представиш сам како образец за добри дела. И сега за жените што треба да бидат целомудрени, чисти, добри домакинки, благи, покорни на своите мажи, та да не се коли Словото Божјо. И мажите имаат обврска, да ги почитуваат жените, за молитвите да им бидат услишени. Здраво слово, без укорта, да се посрами противникот, да нема ништо лошо да не учи, да не каже за нас. Не ги отфрли мене честност, да похотите на овој свет, честно, праведно и побожно да поживееме. Тој процес на примање на Исус, процес на умирање на стариот човек. И така натаму. Ова зборувај го, советувај, изобличувај во полна власт. Никој да не те презира. Значи, да не се караш, да бидеш мирен, да покажува секаква кроткост кон сите луѓе, но секако си тука поставен да го браниш Евангелието. И ние некогаш бевме. И поголем број остануваат во тоа неразумни, непокорни, заблудени, робови на желби и разни сладострастие, тоа што ти сакаш. Наместо да ја прифатиш Божијата волја, живеевме во злоба и завис. Бевме одвратни еден кон друг, се мразевме, што не го љубиш човекот. И Исус не спаси. И сега, оние што поверувале во Бог, во Исус, да се трудат, да се грижат за добри дела. Се што доаѓа. И еве го овој стих од кој сакам да тргнеме. Бегај, бегај од човек, раздорник, зборува за човек во заедницата. Откако ќе го посоветуваш еднаш или два пати, знаејќи дека таков човек се изопачил, греши, дека се осудил сам себе си, не сака да се менува. Раздорник. Раздорник. И имаме секогаш такви. Продолжува по својотум, продолжува тоа што сака тој, тоа што го мисли тој, тоа што нему му се случува, да го раскажува. Наместо да се препушти на Исус, нашите, христијаните, нека се учат да прават добри дела. За необходните потреби, та да не бидат бесплодни. Добри дела. Добри дела. Верата без дела е мртва, така да она само вера. Те поздравуваат сите што се со мене. Поздрави ги оние кои не милуваат, не љубат по вера. Значи, по вера треба да ги љубиш сите. Нека биде и тогаш благодат, така ќе биде со сите нас. Сега повторно одиме. Она што слезе од духот. Зошто, например, некој не сака да слуша поуки? Мисли дека знае. Обично го има. Кај луѓе кои се горди, се наполнени со цитати, слушаат проповеди некаде таму далеко. Научиле стихови од Библијата, научиле туги учења. И го прифаќаат, например, слушаш проповедници кои се илјадници километри далеко од тебе. И нема кој да те укори, дали ти се менуваш. Дали тоа го прифаќаш или го прифаќаш само тоа што ти го мислиш. Христијанството
христијанството, е живење како Исус. Зошто не сакаш да имаш поуки, ние го имаме тој момент. Исус постојано поучуваше и потоа доаѓаше до исцелување. Тој првим поучуваше. Спознајте ја вистината. Како ќе ја спознаеш вистината? Ако немаш поуки. И тие бараат поуки директно од Исус. Да, за да дојдеш до тоа ниво, треба да имаш чисто срце. За да можеш да бидеш поучуван од него. Пред тоа има водач, како што на животните им е потребно. Како што на животните им е потребен водач, така и на синовите човечки. Некој да ги води, зато тие се идентификуваат со телесни луѓе. Кога се идентификуваш со телесен човек, со телесни луѓе и во заедниците и во светот, тоест е духовно. Телото без дух е мртво и ти ќе паднеш во јама. Христијанството е живеење, како Исус. Зато ти е потребна двајца собрани во негово име. Просветлен не сака да слуша поуки, мисли дека знае. Ние почнавме така во таа заедница, само пеевме и се молевме, и кога почнаа поуките и укорите, настанаа проблемите, бидејќи луѓето не сакаат да се сменат, не сака да се откаже од себе си, сака да се живее по старо. Нема живеење по старо. Ние зборуваме, значи тој не спаси преку бањата на ново родение. Ти мораш да влезеш во таа бања и да умреш. Мораш да умреш во себе си и да се родиш одново. Тоа не е едноставен процес, не е теорија. Е болен процес да признаеш дека си несовршен зол, дека немаш доволно љубов. Значи, христијанство е живење како Исус. Во слезе едно утро, имавме неколку состави со луѓе кои не сакаат да слушат поуки. Сакаат само да пеем и да се молиме. Нив Исус ги учел. А сите имаат проблем дома, на работа, во семејството, со луѓето, конфликтни ситуации. Не можат да разликуваат што е неговата волја, а тоа е што е она што ние го сакаме. Да знаеме што е добро и зло ние самите. Самите да осудуваме, да јадеме од дрвото на познанието. Ако те учи Исус, значи умирање во себе си и новородение. Не ти што сакаш. Тоа е најтешкото за христијанинот. Да прифатиш тоа што доаѓа, ти викаш сега што е ова, леле, Господе Исусе. Илија, тука ли си? Тука сум, Господе. Ананија, тука сум, Господе. Тихомир, овде сум, Господе. Оди таму кај тој човек. Господе, кај ме праќаш таму? Кај ме праќаш таму? Па ја дрвата. Исусе, те сакам. Не правам веќе така. Го секјам тоа во зачеток. Мислата. Бега од мене Сатано и го извршувам тоа што ми го кажува. Ако те учи Исус како што мисла тие, тие ќе имаат служба, а тие нема служба, има проблем дома и на работа. На животни и на синови човечки ми е потребно водство. Тоа е пишано. Овде. Доаѓаме до квасот фарисејски. Малку квас го подквасува целото тесто. Што е тоа квасот фарисејски? Па тоа е состојбата. Го проучуваш словото, мислиш тоа ќе ти даде живот вечен, пишано. А не доаѓаш кај Исус да ти даде живот вечен. Зборуваш, а не извршуваш. Не, го читавме предходно. Говори, а не извршува. Го знае словото. Пазите, тој момент го знаеш, ти словото е многу опасен. Апостол Павле, Јован вели, не сум достоен, да му ги одврзам врвките. Апостол Павле вели, не сум достоен да бидам апостол. И вели Исус да живее во мене, не живеам јас. Дали ти живееш или Исус живее во тебе? Па земи, погледни се во огледало, дали правиш дела како Исус? Квас фарисејски говори, а не извршува. Го знае словото, цитатори, празнословци, го имаше тој стих. Тој е тој стих. Квасот фарисејски. Он што вика, мнозина се празнословци. Слава ти, Господи Исусе Христе. Празнословци непокорни. Пити, тие зборуваат дека го познаваат Бога. А со делата свој го одречуваат. Кои дела? Па делата на нелюбов. Делата на непокорност. Не сакаш да слушаш поуки. А пазе да имаме заедница во која се слезени преку 300 завети, преку 50 песни. Неколку книги. Не знам точно колку. 5-6 книги. Сето тоа за Исус. Има отчитување. Имаме луѓе од Британија, од Германија, од Италија, од Канада, од Нов Зеланд, поминален износ од Бугарија.
od Bosna, ne možem si da ih nabrojam. Slava ti Isus, i sveko jedno od Isus prake, imamo odčitovanje. I site došle, primile iscelovanje. До некади сега треба да зачекорат сами со Исус. И не сека да слуша поуки. Исус ке ги уча. Ако Исус те учи, ти ке имаш служба, нема да имаш проблеми. Квас фарисејски, пазете се. Говори, а не извршува. Цитира, кажува што треба да се прави. Исус служеше. И не говореше, молчеше. Духот говореше низ него. Значи не ти да зборуваш. И сега имахме на средба сотрудничка имаше проблеми. И заврши средбата, имаше силен дух, наплив. И после заврши средбата, уште 25 минути, она ги кажува своите проблеми. Значи тоа покажува дека таа не прима. Остави се земно и врви по мене. Тоа се твоите земни проблеми, меѓу другото. Тој што ти рекол, тој што ти кажал. Што вели Джойс Мајер. Мислам, сакам, чувствувам, баш ми е гајра што мислиш ти. Ти јадеш од дрвото на познанието ако го правиш тоа што ти го сакаш. И затоа си истерен од дрвот, затоа си смртен, немаш дух. Значи, Исус служеше, молчеше, духот говореше низ него. Имаме сега оцет, му даваат да пие кисело вино. Значи, ако ставиш малку оцет, лажна доктрина во проповедта, целото вино ќе го скиселиш. Капка отров ја труе целата суштина. Дали ти пиеш од изворот? Значи тој вели овде, значи не го пазете, тој вели се придружува до вистинското слово, до вистинско слово, во здравото учење. Пазбе, неколку пати го кажува тоа. Значи, здрави во верата, здраво учење, вистинско слово. Тит, значи имаме слово кое е скиселено, кое е оцет, наместо вино, кој има капка отров, некоја доктрина, например. Доктрината само верата. Или она друго доктринарно, богородично христијанство со обреди, кои немаат врска. Па ќе видиме после зошто. Само верата. Верата без дела е мртва. Како што вели тој, благодата да не остане празна на крајот. Под Тит, нели, тој вели. И нашите нека се учат да прават добри дела. Тит 3, 14. За необходните потреби, за да не бидат бесплодни. И апостол Павле вели, благодата да не остане празна, се потрудив. Празна благодат. Знаете, кој те подучува е важен момент. Дали те подучува телесна доктрина, телесен човек? Квасот фарисејски, ти сипува оцет во виното или духот го подучува. Тоа е битно. И ако ти слушаш поуки таму на некој, на интернет, ќе се наполниш со доктрини, со знаење, јадеш од дрвото на познанието. И потоа имаш скиснато вино, имаш квас фарисејски. Квас фарисејски. Тоа е битен. Значи не сака да слуша, не сака да се смени, не сака поука, не сака да биде кастрен. Значи, лозарот ги кастри гранките. Ти треба да бидеш кастрен, да бидеш осветен, да се научиш да ги љубиш сите. Имаме состојба на непризнат греф. Ова сето слези го запишав едно утро пред два дена. Синоќа имавме средба за вчера, како беше. Имаше силен наплив. А не стигнав до тој момент. Духот водеше до тука. На непризнат греф, болка во телото. Аларм. Телесно страдање, прво ниво, второ ниво, умирање на стариот човек. Трето ниво, кога гледаш еве сега, како не сакаат да се сменат луѓе што веруваат дека се христијани. Посебно е тешко со протестантите, наполнати се со стихови, цитати и доктрини. Например, само словото доктрина. И се држат само тука што пишува запирки, точки, го проучуваат словото. Те сакам, Господе, словото без дух. Е мртво, а ти, ако не си го предал владењето во својот живот, и ти мисля дека ќе положиш раци и си крстен во духот, изборуваат јасици. А зашто тогаш нема доволно љубов, нема доволно читување, умираат болни,
Те сакам, Господе Исусе Христе, непризнат грев болка во телото. Дите, и сега те не сака да слуша подука, не сака да биде променет, не сака да го остави стариот себе. Мораш да слушаш поуки. Знаете, да слегле 300, ове 300 првиот завет, и не ги слушаш тие, си тераш по своје. Интересно, тие слегуваат во духот, јас ги слушам по 5-6 пати и учам од нив. А ти не сакаш да слушаш. И сакаш да бидеш сотрудник. Што имам јас со тебе? Илија му вели на Елисеј. Елисеј вели, и му го фрла кожувот, нели? Бог му вели оди на Елисеј, помази го да биде пророк. Тој вика, чекај да се поздравам, да ги гушнам мајка ми и татко ми. Ете, тоа е, чекај, чекај, сега не можам денес, кај Господе, дај, кај ми дојде денес. Елисеј, ај, Илија му вели, што имам јас со тебе? Јас ти кажав, јас му припаѓам на Исус, одам за Исус, ако сакаш повели. Пазе, доаѓаме потоа од овој стих. Бегај од човек, раздорник, ти 3:10, од кого ќе го посоветуваш еднаш или два пати, не ќе да се промени, се изопачил, греши, јаде од дрвото на познанието. Горчлив корен кој сака да ја затруе целата заедница. Мало стадо кое треба да остане во љубовта во Исус, за да има отчитување на духот. Ако те подучува Исус, ке имаше служба. Праведник кој греши. Значи, доаја сотрудник. Јас сум грешен, јас сум грешен. Заборуваме за протестантска заедница. И тој му вели, не си грешен, праведник си. Значи, по благодат сме спасени, оправдани сме по Исус, он и стих. Значи, го има тој, ега тука е. Тој вели, во Тит. Кај оти да не врете, те сакам Господа Исусе Христа. Слава ти, Исусе. Значи, го има тој стих. Тој вели, тој не спаси неспоред извршените од нас праведни дела 3:5, туку по својата милост, по благодат, преку капењето во новородение, преку потопување, преку умирање на стариот човек. И сега, ти си праведник, му вели. Тој му вели, јас сум грешник. Тоа е добра позиција, грешник. Признаваш дека не си достоен. Некој велат, не сум грешен. Јаде од дрвото на познанието, знае што е добро и зло. Грешник е добра позиција. И тој му вели, не си грешник, праведник си. Кој греши. Познат проповедник. Јас немам ништо против никого, само зборувам што е суштина и за да ја одбрани доктрината. Како можеш да бидеш праведник, ако грешиш? Наместо тоа треба да му каже во духот како да го остави гревот на крстот. Да му дозволи на Исус да се всели во срцето и да почне да чекори во правдата. Да биде оправдан преку Божијата правда, преку Исусовата правда. Те сакам, Господи Исусе Христе. Лесно е да си протестант. Цитираш, а не извршуваш. Полни цитати, се гајаш со камења. Го знаеш словото. Одиш во библиска школа, апостол Павле не го виде Исус, само во духот го виде ослепе. Падна од конјот. Кој си ти, Господ? Јас сум Исус, кого го прогонуваш, немој да се риташ против бодило. Ананија положи раце и тој го напиша. 80-70% од новиот завет во дух. Слезе стихот. Да мислиш дека го знаеш словото е богохулие, тоа е садукејство, фарисејство, писмознанство, тие се тие кои го распна Исус. Подобро е да бидеш македонец, кој го повикува Бог, дојди во Македонија и помогни ни. Отколку да си писмознанец, фарисеј, да го знаеш словото. Тоа е богохулие, значи Бог тебе те познава, сега знам нешто. По нешто знаеме и по нешто пророкуваме, сега знам нешто, Коринтијаните. А тогаш ќе знам како мене ме познал Бог, Исус, Семогниот Татко. И се доаѓаме како се молиш ти. Имаме пак тој еден надмен протестантски начин. И православните читаат молитви. Читаат туги цитати. Ти не можеш, кога читаш нешто, да го присвоиш за своје потешко. Подобро е од срцето да кажеш, кога некој доаѓа во групата со трудници во кои се молиме. Подобро е да кажеш, што да речеме, два збора од срцето. Два збора. Исусе, те сакам, прости ми, помогни ми за тоа и тоа. Имам една сетрудничка, така се моли.
kako je možno, kako se moliš? Ona rače još, Gospode, vaka, Gospode, ja zda ti kažem, Gospode, ovo, da, Gospode, vaka, yeah, Jesus. Ona rače još što treba, mu kažu još go podsjetuva, što zaboravio se mokni od Boga. Se je možno za onaj koji veruva, no što veruvaš ti? Što veruvaš? Veruvaš vo Isus, a si teraš po svoje. Da veruvaš vo Isus znači da mu je dadeš vlasta u tvojot život. On da te vodi, da te uči. Ne može na sita da dojde Isus. Imaš prosvetljen učitelj. Doađa iz Boruva da ti proveri da li je to istina. Doađaš. Imaš malo podobruvanje. Se zapaluva tvojot plamen i počneš da čekoriš vo plamenen dug. Da li go moliš Otecot ili ti mu kažuvaš što treba da pravi. Gospode, vaka, ja, Gospode, ti takaš da go isceliš, to i ti sakaš. Ti mu kažuvaš što saka. Isus sada ti molitvi. Koga se moliš, vlezi vo svojata skrišna soba. Nemojte da upotrebuvate mnogu zborovi. Mnogu zborovi, kako ne zna bošcite. Kako ne zna bošcite, mnogu zborovi. Da, Gospode, sakam ti kažem, i Gospode, ti kako praviš, Gospode, je, yeah, Jesus, je, yeah, Gospode. Ja zda ti kažem, tebe, Gospode, ti ništa ne razbiraš. Pa stopa ti povtori moja molitva. Da sakam Isuse da te slušne. Ti mu kažu što bevme ovo solom, so je naš sotrudnik. Jedan protestantski sober, pred mnogu godinu. I ko vidio kako ti je se mola, ej, Jesus, ja, Gospode, ovo, Gospode, ovo, prorokuvat se, mola. Ja rekao, ovo je i napravedno proroštvo. Za jedan pastor što se navodio u Skopje. Tek je napravi prerodbat, ja vodi Makedonija, crkvena ta zajednica. Ništa od toga. Samo ko gledam toj nadmen odnos, kad ti mu kažuvaš na Gospod što da pravi. Nemojesto da padneš na kolena ničkom i da povaraš proška i da rečeš Isusa, pomogni mi. Kaži mi što treba ja da napravam za tebe. Ne ti da praviš za mene. Znajte, to je to nadmeno farisejstvo sa dekestu. Znači, protestanti te go ima kao deretan denominac, citira se, zanesu iz celova vika. Gord znalec na slovoto. Farisej, protestant. A nema ljubav dolno. Da dojde do sostojvata na Jovan, ne sum dostojen ni vrvkite. I do Pavle ne sum dostojen da se narečam apostol. Samo vera, doktrina koja gi zanesuva. Verata bez dela je mrtva. Ako imaš vera, odi po voda. Voskresnove mrtovci, zašto si bolen? Blagodat prazna, što veli apostol Pavle, samo blagodat. Ne je blagodat, to ne treba da ostane prazna. Jednaš spasen za sjekoveš, spasen vlažni doktrini. Ti misliš da si spasen, nice raspravme. Ti si pravednik koji greši, mu veli. Ne. Ne si pravednik. Što mu grešiš? Pokaži mu kako da go primi Isus vo srce to. Ako si prosvetljen vo duhot, ako si telesen učitelj, ne barajte mnozina da bidete učitelji. Ne treba ništa da praviš doktrina, to je se napravilo za tebe, ne li po blagodat sme spaseni, ne po svojite dela. A koji će bide lovec na luje? Dilema za predodredenost, doktrina. Jedni se rodile loši, drugite dobri, sve to je od Martin Luther King, koji sigurno izvršil nekoja promjena. Но недоволно склизнува, влегува сатаната. Во одредена истравиш доктрина. За Бог се е можно. Бог не е можно да го затвориш само во ова. Бог се објавува. Значи, зборуваме, не треба ништо, едни се родили лоши, други добри. Значи, Бог прави лоши луѓе. Мојот татко е љубов и толку трпеливо не чека. Тој е почеток. И крај во него се ќе заврши. Односто ќе почне одново да биде љубов. Ќе почне одново да живее љубов. Кога поуката е доктрина, не е чиста. Значи доаѓаме до тоа скиселене, подквасена е. Значи кисело вино добивате. Добивате подквасен леп со квасот фарисејски. А ние зборуваме за дух и вистина, за безквасен леп, за чиста вистина, за чисто учење во дух, кога он зборува, он те учи.
за тоа учење зборуваме ние. Во духот зборуваме. Не зборувам јас, затоа зборувам во множина. Духот зборува. Јас сум само сад за свечена или секојдневна употреба. Храна за духот, дали ќе биде здраве или затруена е добро прашање. Да, е што вери, интересен пријател, Лоренц Товасе, дали ти пиеш вода под Савскиот мост или на изворот? Вруток можеш да пиеш. Дали Вардар пиеш под мостот, кој е затруен? Едно е слово на своето сведоштво, ти да кажеш што направил Исус за тебе, а друго е да бидеш Исусов учител, кој е живо слово. Учителот е слово во движење. Он зборува духот, а не јас. Не ти. Он го знае словото, јас ништо не знам. Јас сум празен сад. Без Исус не сум достоен за ништо. Без неговата сила се враќам по телесниот грев. Не сум достоен да се наречам апостол. И кога ми кажа автобусот, како апостол Павле. Апостол Павле рече, не живеам јас. Вистина е така, Исус живее. Тогаш ти за се враќаш во љубов. Вистинското слово, само оно што доаѓа во духот е вистинско. Затоа словото убива, затоа е подарен Исус, затоа ништо не разбираат, говорат, а не извршуваат. Тит 1:9. Ние тогаш сме мала светлинка во темнина, во темнината на овој свет. А некој таму не сака да се промени, не сака да учи. Ние треба да бидеме светлина на светот. Ако светлината што во тебе е темнина, не сакаш да се промениш, каква ли ке е темнината? Сите имаме состојби, драми кои треба да ги надминеме. Дома, на работа, близките, здравствени. Те сакам, Господи Исусе Христе, но како ќе ги надминеш тие состојби ако не слушаш поука од учител испратен од Исус? Не можеш да ги надминеш. Ќе слушаш поука од луѓе, ќе одиш по доктори, психијатри, советници, ќе пиеш апчиња. Те сакам, Господи Исусе, или сакате лично Исус да дојде да ве учи? Не, тој испраќа, испраќа човек. 1, 2, 3 ги одбиваш тројцата, помина времето. Не си го позна времето. И повторно одиш ново небо и нова земја. Низ огнено езеро, првата смрт, телото оди во земја. Душата оди на се, втората смрт, поминуваш низ огнот на љубовта. Ако немаш љубов, гориш и се претвараш повторно во отпад на дух, во материја. Кога секе му предадеш на Исус, тогаш тој ќе почне тебе да те учи. Но претходно ти треба учител да ти каже како се прави тоа. Не да ти каже дека си праведник кој греши, туку да ти покаже како да му го предадеш животот преку постапките. Да искастриш една гранка, да не реагираш со нелјубов, да простиш, да го благословиш оно што те колне, да го благословиш оно што те колне, имаме со трудничка мајката колне. Што да направам? Па благослови ја, кажи дека ја сакаш. Имаме друг, како да му прости на таткото? Па кажи му, те сакам, те сакам. Кажи му на Исус, ако не можеш него, дека му простуваш, се го љубиш, му простуваш, се го љубиш, повторувај, додека не фати корен зборот во срцето ти. Кога ќе му предадеш, се ќе бидеш едно. Он, Исус да те учи, пред тоа имаш водич, духовен, назначен од него. Може ли оцетот, доктрината, да стане вино? Може, ако се испразни садот. Ново вино се става во нови мегови. Нов сад ти треба. Значи, да умреш стариот, да го фрлиш. Стариот начин, стариот тихо, стариот човек. Да се исчисти садот, он ќе го очисти гумното. Но треба да му ја отвориш вратата на твоето срце. А ти мислиш дека го знаеш, бака ти му викаш, Господе, ова, да, Господе, ќе го исцели, што и ти сакаш да биде исцелен, да биде спасен, да, Господе, ја, Господе, Господ не е келнер, ти да му кажеш што сака Господ. Ти не знаеш, не, не се работи за Господ, се работи за татко. Отче, од сите што си ми ги дал, ниједен да не загубам. Двајца собрани во негово име, токму тоа, да дојдеш некој да ти покаже. И како да разберам, дали ми зборува духот или ова, па имаш браќа и сестри, ќе ти каже до три пати. Потоа кога гледаш што зборува, како се однесува, дека воопшто нема допир со Исус. Те сакаме, Господи Исусе Христе. И сега, црквата е на Исус, не е деноминацијска, не е поделена. Имаме леска,
паѓа големо дрво, леската се свиткува. Го расчистувам дрвото, леската се исправува и гранките се возобновуваат. Леската која ќе направи притисок, ќе се скрши. И тоа е тоа што го зборуваме за доктрина. Дали ти ќе прифатиш да бидеш учен и да се менуваш или ќе си останеш во своите мисли, во своите чувства, во тоа што ти го сакаш, во собствената волја. И тогаш не го исполнуваш законот на љубовта. Не како што сакам јас, како што вериш Исус, нека биде твојата волја, зар да не ја испијам горката чаша која ми ја даде Отецот. Те сакам, Господи Исусе Христе. Слава ти, Исусе. Батеријата е при крај. Ако се исклучи, ќе снимаме друго. Значи, одиме повторно уште неколку стиха. Секој нека постапува така, 1 Коринтијаните 7:17, како што му определил Бог. Треба да постапуваш како што ти определил Бог. Не да се противиш. Значи, леската паја голема, елка се сече, се свиткува. Ја растргам, елката се исправува. Таа што се спротиставила, се скршила. Ти треба да се свиткаш. Да се испориш, понизете се пред Господа. Како го повикал Господ, така треба. Сите имаме состојби, треба да ја прифатиш состојбата и ти да се промениш. Така заповедам по сите цркви. Обрезан ли е повикан некој, нека не крие. Необрезан ли е повикан некој, нека не се обрезува. Обрезанието е ништо. Необрезанието е ништо. Евреите се обрезуваат, исто како муслиманите, нели? Аврам, за заветот со Бог. И да ме праши дали треба да се крсти. Тоа е само слика. Битно е дали ти во срцето си го дал на Исус. Обрезанието е ништо, необрезанието е ништо, а чување на Божијите заповеди е се. Тоа значи дали имаш љубов во срцето. Секој да остане во звањето во кое е повикан. Не треба сите да барајте, сите да бидете учители. Ако си повикан како роб, да немаш грижа, но дури ако можеш да станеш слободен, уште повеќе ползувај го робството. Работи за Исус, покажи дека Исус е во твоето срце. Зашто кој е повикан во Господ како роб, станува Господов ослободеник. Исто така, кој е повикан како ослободеник, станува роб Христов. Значи, роб си во овој свет, во Исус се ослободуваш. Во Исус се ослободуваш. Од што? Од телесните похоти, од грешни мисли, од телесната природа. Стануваш роб Христов прво, па сотрудник, па сонаследник, па син Божји. Вие сте скапо платени, не станувајте робови на луѓе. Робови на луѓе, на доктрини, секој што е повикан, браќа, во него нека остани пред Бога, со што си повикан. Те сакам, Господи Исусе Христе, мир вам до Божјо Царство Небесно. Мирот, љубовта, да ви се множат, отворете го срцето и повикајте: Исусе, дојди во моето срце и помогни ми. За секогаш Исус, за навек Исус, слава ти Исусе, Исус и само Исус, не ја што сакам. Нека биде твојата волја во мојот живот и во животот на сите оние кои ќе повикаат. Благословен оној кој доаѓа во името Господово. А вие добро размислете, кој доаѓа во името Господово или доаѓа во собственото име. Амин до Божјо Царство Небесно. Амин. Да.
blaženi se mrtvi te.